Гостивар под удар на нов сериозен ковид бран. Коронавирусот со зголемен интензитет се шири меѓу населението. Расте бројот на пациенти кои поради компликации имаат потреба од хоспитализација, потврдија лекарите ангажирани за третман на болните. На инфективното одделение и во модуларната болница денес имаше уште само пет слободни кревети. Доколку продолжи ваквиот тренд, најверојатно и други болнички одделенија ќе се пренаменат во ковид центри. Состојбата алармантна е, значи, во последниве 10 дена има веќе раст на бројот на пациентиве со ковид-19. Значи, во двата објекта, ова што е позади мене напред, значи, само има пет слободни места. Значи, преполно е и секој ден доаѓаат, значи, со нови примања. Значи, алармантна е ситуацијата. А сега тоа да видиме, ако тоа се и полни тоа, ќе може, пак ќе биде, во други одделенија ќе ги распределиме на пациентите, значи нема како. Лекарското искуство покажува дека карактеристика за новиот корона бран е што силно ја погодува помладата популација. На инфективното одделение во Гостивар се лекува 24-годишен пациент со пневмонија предизвикана од коронавирус. Друга специфика е што во повеќето случаи се работи за семејни кластери, односно заразата зафаќа цели семејства. Значи има, значи сега фаќа како, мислам, како помлада популација, значи од 30 до 40 нешто години, на пример. Имаме сега, имаме еден пациент внатре што лежи со пневмонија, веројатно млад човек, значи 24 годишен. Добро, што не е под кислородна терапија, ама има пневмонија, што двете страни на плуча има ги пневмонија. Значи помлада популација фаќаат овој вирус. Ако еден, значи, едно семејство да е заболен, 90% други да се заболен, на пример. Значи, имаат, ево, значи, имаат веќе од тие што се, што викаш, цела фамилија и семејен кластер да се заболени. Врз медицинскиот персонал паѓа голем товар, а со оглед дека нема доволно инфектолози, во лекувањето се ангажирани интернисти, како и специјализанти. Она што го посочуваат како малку пооптимистичко во новиот ковид бран е што нема многу смртни случаи како во лани есента. Бројот на активно болни во регионот што ги опфаќа општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше за кратко време достигна скоро 400.